Умри машки, по текст на Николај Алдо, а во режија на Коле Ангеловски, е најновата премиера на Штипскиот народен театар. Постои една тензија во текот на претставата, што ќе се случи до крај. Јас само почеток ќе ви кажам дека приказната е за една млада, убава, фантастична жена. Иако случајно некој што таа го сака не успее да ја врати со ист интензитет љубовта што она ја дарува, следува, у претставата ќе видите што следува. Носители на главните улоги во претставата се Ефтим Трајчов, Милорад Ангелов и Душица Тренева. Текстот сам по себе е премногу актуелен, но не удривме на никакви актуелности кои што не опкружуваат. Таа е една приказна топла за карактери кои што се препознатливи. Навистина ми е премногу огромно задоволство што работевме сите заедно и што по четврти или пети пат Коле, големиот Коле Ангеловски, слободно можеме да кажеме, во нашиот театар, кој што неговото име, знаеме сите, гарантира одлична претстава. Единствено што сакам да искористам оваа прилика е да им се заблагодарам на сите овие луѓе, прво на директорот Никола Ристов за оваа укажана голема шанса и тешка задача. Потоа на мајсторот Коле Ангеловски за довербата и нормално на моите двајца партнери, кои што не би било ништо исто ако не беа тие. За многу кратко, од театарот најавуваат нови активности. Во рок од некаде недела дена ќе излеземе со уште една претстава, тоа е детската новогодишна претстава, Волшебната приказна. А исто така веќе од понеделник почнуваме со нов проект, тоа ќе го работи режисерката Нела Витошевиќ, кој што очекуваме да излезе некаде во февруари. Инаку, премиерата на претставата Умри машки е закажана за утре со почеток од 20 часот во просториите на Народниот театар.